Кај новиот Ењак RS Race искористена експертизата стекната при развој на првиот концепт и го подигнаа на следно ниво. Најновата верзија го користи истиот електричен погон, но е за 70 милиметри понизок, 72 милиметри поширок напред и 116 милиметри поширок назад. Поважно од тоа, тој е за 316 килограми полесен од производствениот модел, а дополнително има бројни визуелни и технички модификации, вклучувајќи оптимизирана каросерија, редизајнирани браници, како и модифицирани амортизери и пружини. Системот за стопирање на серискиот модел е заменет со високоперформансни карбонски керамички дискови, 10 клипни клешти напред, четири клипни клешти назад и нов систем за ладење на сопирачките. Покрај тоа, концепт автомобилот е опремен со хидраулична рачна сопирачка и систем на педали од Шкода Фабија RS Rally 2. Наместо стандардната DCC инсталирана е специјална спортска суспензија која овозможува индивидуални прилагодувања на цврстината на пружините. За да се подобри управувањето и забрзувањето, новиот Ењак RS Race е опремен со диференцијали со ограничено пролизгување и на предната и на задната оска. Двата електрични мотори кои испорачуваат комбинирана моќност од 250 киловати и батеријата од 82 киловат часа се идентични со оние во серискиот модел. Како кај Шкода Ењак Купе RS, максималната брзина е 180 километри на час, но полесниот Ењак RS Race сега забрзува од 0 до 100 километри на час за помалку од 5 секунди. Шкода избегнува да се изјасни дали Ењак RS Race ќе стане дел од тркачката програма на марката, но повеќе од сигурно е дека дава идеи кои ќе бидат применливи во сериските модели.